Што си го сакаш, бе, ти малиот, а? Што си го сакаш, ти малиот? Што ме гледаш, бе? Што ме гледаш? И Трајанче, разбира. Што ме гледаш? Дај ми очи кога ти зборим, што ме гледаш? Што си го сакаш, ти малиот? Не бе, не, ја, ништо. Што бе, пиштол? О, Африм, тоа пиштол да ми дека шикари, бе. О, пиштоли, бе, е. Што пиштол? Не бе, не, ја, жими мајка. Што мајка ти? Немој да го мешаш мајка ти, еј. Слушаш, немој да го мешаш мајка ти. Слушајте вамо сите, ало, ха. И ти Србин, ти слушај, ти Србин, посебно слушај вамо, ти Македонац, ало. Сите слушајте. Ако ви сметамо, може слободно да си одите. Ај сите у пичко материно. Генералниот секретар на Социјалдемократскиот сојуз, Оливер Спасовски. Тео vel emenke bute bershenge, vel emenke bute bershenge, pijuko mashkar jianengoro, yek yek mashkar ji eromengoro. Sao? Де, момент. Ме бараат од Калето. Да. Да, во моментов снимам емисија. Да, ќе ви се јавам после. Ајде, ангелче. Ајде, чао, ангелче. Да, Ангела, после ќе се јавам. Да, да, да. Да, да, порно глумец сум исто така. Да, па може, може, не е проблем да се видиме, може и да се договориме. Аха, добро, добро. Не е проблем. Пријатно, пријатно. Од Калето нешто ме бара. Нешто. Сакаат некои мои услуги, нели, како порно глумец. Кај застанавме? А, да. Значи, чукнете си ја малку тиквата и прашајте се. Државата, тоа е ДУИ. Ова на сите треба да ни е јасно. Тачи е стаен тука само за спотер како премиер. Така е, бе. Им ја нудевме цела рака овие 20 години, а тие ни ја одгризаа главата. Замислете, сега ДУИ со СДСМ сакаат да го казнуваат секој од нас што негативно ќе се изрази за нив. И во затвор ќе оди дури. Абе, Енвер Хоџа и Тодор Живков да не ве праеле, бе, ало, тоа ви е желба? Дај бе, кажете чија идеја е предлог законот кривично да гоните секој што ќе каже негативен збор за вас? Дај открите му идентитет да знаеме кој е мега имбецилот во вашите редови. Толку сте исплашени што мисли народот за вас, а? Е па треба да бидете. Оти ништо добро не направивте за 5 години владеење. Компир, тиква, нула! Само пустош оставивте зад вас. Библиска наезда на скакулци ќе направи помалку штета од вас, бе. Македонија е земја на чудата. Алиса може слободно да не цуне таму кај што не фаќа сонце, нели, во врска со тоа. Ова што нас ни се случува во изминатите 30 години е далеку пред нашата најгрозна фантазија. Ова е како лош сон, како денот на мрмотот со Фреди Кругер во главна улога. Ова е филм во кој се будиме во истиот ден, секој ден, но денот е се полош и полош од претходниот. Ова е како песната на Бора Чорба: „Pogledaj dom svoj, anđele, sve sami bogalji i prosjaci, slepi tumare u gomili, svima su kičmu polomili, od tebe očekuju spas.“ Секој нов ден отвара нова трагедија во која задолжително мора да има барем двајца, тројца политичари. Онака за спотер. Оваа земја е без ред, поредок и правила. Дивиот запад е рајска градина за нашава козоебина. Таму барем се знаело кој е бандит, кој е шериф. Шо би рекло, таму Док Холидеј пукаше по кафани. Овдешните Док Холидеј пукаат по собранија. По вамо, по тамо. Се знаело кој е добриот, кој е лошиот, кој е грдиот. Се знаело. Секогаш, црно-бело, у вестерн филмови се знае кој е добар, кој. Овдека најдолната багра владее со нас, бе. И се прикажуваат сите како светци. Лицем светци, срцем вци. Не дават, не стрижат, не молзат до крв, меѓу народ сеат несогласие, раздори, да се мрази син со татко, брат со брат. Така е тоа денес, пуштено на најсилно. Во оваа нашава козоебина можеш од обичен смртник без завршено средно училиште со помош на политички ментор за некои 7-8 години да станеш доктор на науки, бе, професор на факултет. или измислен вице-премиер во владата со поголема моќ од премиерот. Кој бе рече Артан? Кој рече бе Груби? Ја реков, нема врска. Значи, не спомнав ни Артан, ни Груби, спомнав само некој измислен премиер, вице-премиер. Па зарем тоа е и неговата приказна? Стварно? Не сум знаел, жи ми мајка. Па немојте бе, луѓе, така, па немам, стварно случајно ова се потрефија работиве. Кој Артан бе, прашувате? А, оној што се гушкаше со син му на Мијалков на 27 април додека фрчеа тоа столчињата. А, па добро, да. Уште тогаш се виде темната страна на империјата. Ама дај од почеток. Артан беше скромно момче пред десетина години, со шишка како Џим Кери, а џигерици како на Џеф Даниелс од филмот Глуп и поглуп. Нема лага, не дај Боже, си има снимка како си седат со Али Ахмети во некоја биртија, Артанче во некое сиво-зелено пастирско џемперче, пет дена небричен, со осмех: „Е, што сум дигал рака во вторник?“ И Али со тоа качакот и широка жута насмевка поради тоа што го нашол најдобриот апрентис или такозвани приправник за лидер на ДУИ. Али како познат марксист-ленинист или таканаречен левичар терорист под менторство на најголемиот покровител на планетава Соединените овие, мораше во стилот на Ким Јонг Ун да си најде наследник. И кога виде дека синовите не му ги бива, нели, за политика, освен за бизнис, нели, а овој бујарчо е препаметен и само што почна да му паѓа коса, не бива ќелав лидер, па да прави глупости ко таче, а Изет Меджити, нели, почна да прета, да мрда, ова, да не се дава, Невзит Бејта почна да смета, и Али се реши нормално по долги консултации со Калето да го избере својот наследник од најубавото место. Го зема водачот на навивачката група Балисти, кој се покажа со тепање на Македонци на Калето. И, па, така треба, мислам, мора да му се направи вратка за тој чин на милосрдие што го покажа кон Македонците. И така почнува метеорскиот лет на Артанчо, Дарт Вејдер Груби, со волненото џемперче од 5 евра до фенси Гучи патики од 800 евра и нормално десетина бизнис локации. Но што е фер, не се негови тие локации, на брат му се. И аутата исто не се негови. На овој комшијата се. Он нема ништо, Артан, нема ништо за греота. Голтар, бе, голтар, како и секој лидер во најава. Како што тргнал и за татко му и мајка му ќе каже дека не се негови, бе. Ништо не е негово. Ништо. И кој ќе се погледне у огледало, вика: „Ја, овој не сум мој, овој не сум ја.“ И да ви кажам, ја би се откажал така да сака императорот Александар Антич од мене, ваков никаков македонски глумец, да направи најпознат амерички глумец. Мислам дека Калето ќе му го учини дури и тоа, само Сашо Тасевски да го пофали ДУИ во следната епизода од ова шоу, а и јас ќе бидам веома брзо амерички глумец после таа фалба. Па макар и порно глумец. А што да не? И онака цела држава ја пердашат бесплатно, бар ја нешто да опалам за некој долар. И онака Калето се занимава секојдневно со мене, па затоа почнав и емисииве да ги титлувам на англиски јазик. Иако е прилично тоа скапа работа, велат од Калето не сме се разбирале, јас сум зборувал македонски, тие англиски, па велам ајде да се разбереме, може ќе даат некој денар за развој на демократијата, мултилингвалноста, северномакедонштината и нашиот јазик. Едини услов било да го немало зборот Македонија во шоуто, а ако ми учинат ова, нели, со порново, ќе нема ни потреба од титул, мислам. Зар ќе титлуваме, на пример, глупост, клај ми го, Саша, клај ми го. Клај ми го, ама зборви ми цели реченици, ко ми го клаваш, ме пали то, клај ми го, изборви ми цели реченици, ла, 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 шубо ми е како се мрдиња, па, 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 па. Нема потреба тоа да се титлува, мислам. Доволно се разбира и да е на чист македонски јазик, по Блаже Коневски. Па после си викам, чекај бе, Како 30 години се разбирате на албански со колегиве од ДУИ, па ги донесовте до премиер и вицепремиер заедно, а заедно имаат 11% пратеници во парламентот. Па тие како наследници на марксисти-ленинисти знаат само руски, бе, немаат појма од англиски. Додуше, Бујар што знае малку турски, таму ја садеше косата. Е, така Артан Дарт Вејдер Груби е донесен за да ја екзекутира републиката и да го згасне секој бунт кај славомакедонците, затоа што зад него стојат Калето и Западот. И тој го кажува она што Али Ахмети го мисли, отворено вели дека УЧК ја води Македонија и така ќе остане, затоа што Калето знае дека македонците се диво месо и дека ќе си ја предадат државата за 30 сребреници, како Јуда што го предаде Христа, но за дивото месо во некоја друга епизода. Али е императорот, Артан е Дарт Вејдер, а републиката е во пламен. Колку бунтовници и џедаи ќе се појават во нејзина одбрана, толку подобро. Колку народ ќе застане зад нив, толку подобро. Инаку ќе живееме со темната страна за секогаш. Нашиве сегашни генералчиња, слуги на крстарицата, не се вредни за помен. Тие отидоа јабана во првата битка, читај избори. Потребно е да се победи темната страна. Императорот и Дарт Вејдер и се друго ќе биде поразено од еден џедај. Затоа собирајте се, браќа џедаи, вадете кубурите, подмачкајте ги, треба да се одбрани републиката, силата нека биде со нас. Ла, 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 шубом је се мрдиња.